Средното економско училиште „Јовче Тесличков“ во претстојната учебна година воведува нов образовен профил. За прв пат ќе се воведе профилот продавач, во рамки на кој ќе функционира една паралелка. Од Средното економско велат дека се следат движењата на пазарот на трудот и поради тоа се воведуваат профили кои на учениците ќе им помогнат во понатамошните работни активности. За прв пат оваа година го воведуваме и профилот продавач, кој што е тригодишен профил, каде што учениците стекнуваат базични знаења и вештини кои што ќе им овозможат работење како менаџери или пак управители на дисконти, на маркети, на магацини. Потоа тие стекнуваат знаење од областа на набавното работење, магацинското работење, продажното работење, знаат како да се дистрибуира производ, да се пакува, да се промовира производ и така натаму. Следната учебна година во економското „Јовче Тесличков“ ќе бидат запишани ученици во шест паралелки, и тоа во четири образовни профили. Покрај новиот профил, остануваат и економскиот техничар, деловен секретар и банкарски техничар. Економскиот техничар е најтемелен и најтрадиционален економски профил. Учениците тука изучуваат повеќе општообразовни предмети и различни стручни предмети. Понатаму, профилот банкарски техничар е таков профил каде што учениците во текот на своето образование се стекнуваат со знаења и вештини кои што понатаму можат да ги применат при вработување во банки и други финансиски институции. Профилот деловен секретар е профил кој што повеќе ги изучува правните предмети, така да истите можат да се вработат во државни институции, во јавни претпријатија, во приватен сектор или пак да го продолжат своето образование на некој од високообразовните институции во нашата држава и во странство. Од „Јовче Тесличков“ се посебно горди на успесите кои учениците ги постигнаа на овогодинешното средношколско рандеву што се одржа во Велес. Освојувајќи го првото место во категорија подготвен говор за јавно говорење, потоа освоивме прво место за најдобра фотографија, второ место за најдобар штанд на училиште и трето место за најдобра веб страна на училиште. Она со што посебно се гордееме е тоа што сме лидери во струката на економско-правна и трговска струка од профилот деловен секретар, освојувајќи го првото и второто место на државно ниво. Веќе 54 години Средното економско училиште „Јовче Тесличков“ произведува квалитетни кадри, кои подоцна се мощне барани од страна на стопанските субјекти. Наставниот кадар, вели директорката, постојано вложува во себе надградување, со цел да се следат европските трендови на образование и да им се олесни образовниот процес на учениците.